вредит около 6 до 7 милиони евра, затоа што е направено од истиот градател на Кајчина, Балканот. Кајчето се смета за нумизматичка вредност, што значи од непроценливо богатство. Се шпекулира дека токму некој се осетја странец, не знам, негов проблем. Од извори близки на состреникот на Кајчето, здравот, како си ми, Димче, Димче е познан, најстариот Кајчар во Охрид. Зова Кајче имаме сознание дека 3 години однапред е резервисано за да се измени. Затоа што многу среќа носеле на тие што ќе се качат во него, а посебно на љубовни, млади, надежни парови. Истина е? Нормално дека е вистина, нормално дека е вистина. Фала се, Димче. Значи, драги мои, ако сте и вие кандидати да бидете дел и да закажете да сте тука, во преградката на Саканата на ова Кајче, јавете се преку мене, резервирајте, све ќе ви организирам. Нормално, шушка се шушка, но задоволството е ваше. Ало, Кајче за заљубени, поверете? Да, да, татјот од Вопаша, сега сме тука во Охрид. Нема проблем, нема проблем. За 200 евра и за 10 евра. За 15 минути. Добро, ќе ве запишам. Ајде, љуби са поведе.